Воприле посамна, муралот во чист на лингвистот и кодификатор на македонскиот јазик Блажа Куневски, што беше поздравено од страна на прилепчани, но и пошироко во државата. Ова е второ дело со идејно решение и изведба на познатите прилепски академски ликовни уметници Сања Јездик, Ферди Булут и Александар Джинго, по муралот во чест на писателот романописец Стале Попов, кој исто така беше насликан на една од зградите во центарот на Прилеп. Еден од начините за реактуализација на нашите познати деци од разни области е токму и уличната уметност, нов начин на културно изразување и конзумирање на културниот производ. Тој повторно ќе ги актуализира и направи атрактивни и секако разбирливи и достапни за новите генерации и нашите големи истакнати имиња, велат уметниците. Муралите се дел од проектот што е реализиран од Dream Factory и Центарот за современа културна уметност од Прилеп, а е поддржан од владата преку јавниот повик за финансиска поддршка за индустријата и операторите за организација на настани по повод 30 години од државноста. Факт е дека уличната уметност е обележена на многу градови, а живее и во виртуелни заедници, виртуелните јавни дискурси. Неодамна стана предмет на присвојување од популарната култура и е главната символика на современоста. Сликарските активности организирани од Центарот за современа ликовна уметност секогаш имаат извонреден творечки амбиент, а овозможуваат и експериментирања и истражувања со цел да се дојде до нешто ново, што ќе се вклучи во општите сликарски токови и ќе биде дел од светската современа ликовна уметност. Уличната уметност е се повеќе присутна околу нас, не само заради фактот дека крајниот производ представува зачудувачка форма на уметничкиот израз. Тоа е патување што се случува на улиците каде што создавал уметникот. Ова е и уникатен начин да се одбележи и главната цел – 30 години независност на нашата држава. Реактуализацијата како процес обезбедува одржливост и континуитет на целокупното културно наследство, доколку се искористат медиуми и техники за модерно прикажување и заживување на лица, дела, настани, велат од Центарот за современа ликовна уметност од Прилеп.